Од Одсекот за превенција во Штипската полиција и годинава со апел до возачите за време на празниците да не претеруваат со консумирањето на алкохолни пијалоци. Според статистиката на надлежните, алкохолот е најчеста причина што ја загрозува безбедноста во сообраќајот. Имајќи во предвид дека во овие денови има прекомерна употреба на алкохол, која е најчеста причина за нарушување на јавниот ред и мир и предизвикување на сообраќајни незгоди, апелираме до сите граѓани да не употребуваат моторно возило кога се под дејство на алкохол, а кога учествуваат во сообраќајот, тоа да го прават крајно внимателно, почитувајќи ги правилата и прописите од безбедноста на патниот сообраќај. Полициската пракса покажува дека за празниците работат крадците, затоа порачаа граѓаните пред да заминат на славење, добро да проверат дали ги превзеле сите мерки да се заштитат од непоканетите гости. Покрај тоа, апелираме до граѓаните пред да ги напуштат своите домови, поради прослави и слично, да ги превземат сите неопходни мерки за заштита на истите од кражби и тешки кражби. Од Штипската полиција потсетуваат дека употребата на петарди и други пиротехнички средства е забрането со закон. За да се избегнат последиците кои може да бидат опасни по здравјето на човекот, но и високите парични глоби што ги предвидува законот, граѓаните да се воздржат од нивна употреба за време на славењето.